Сега испадна работниците станаа десничари, а средната класа станаа левичари. Па не би рекол, али знаеш зашто доаѓа до тоа, бидејќи левицата се либерализира. Е, тоа е. И сега поради тоа богаташи кои имаат културни идентитети за кои треба да се покажи толеранција, и се согласувам, треба да се покажи толеранција, мислат дека се нешто лево. И затоа треба да се инсистира на драстичната разлика помеѓу левицата и либерализмот, али мислам дека тука треба да имаме самокритика, треба да го отфрламе тој термин неодреден на левица. Ние зборуваме често за левица како термин кој обединува комунизам, социјализам, анархизам. И сега да не ги користиме тие три термини, викаме левица. Ама некогаш праќаме погрешна информација, па некој ќе испадни дека еден асли конзервативец како и хушкач на војната, како Бајден, што е десен центар, некој да смета дека тој бил левица. Така што треба да кажеме социјализам, комунизам, анархизам. И сега потешко е кога ќе се речи социјализам, на пример, некој може да сака да се нарече социјалист, ама ако тој не инклинира кон, не работи кон промена на капитализмот во социјализам, тоа што тој не е социјалист.